Со завршувањето на празниците, Управата и Срочниот штаб на ГФК Осогово ги започнаа подготвителните активности за старт на подготовките за вториот дел од првенствената сезона. Веќе е закажана првата процивка на фудбалерите на 20 јануари, на кој засега не се најавуваат нови имиња, што значи дека првиот тренинг ќе го одработат тие што практично ја истуркаат до крај есенската полусезона. Иако сѐ уште има доволно време за потрага по нови фудбалери, мали се очекувањата дека може да се доведат некои сензационални засилувања, бидејќи сѐ што е квалитетно во истокот веќе е ангажирано од побогати и помоќни клубови, а со мал буџет каков што го има ГФК Осогово, речиси безнадежно е да се конкурира на пазарот на квалитетни фудбалски имиња. Да потсетиме дека Осогово од општинскиот буџет издејствува околу 850.000 денари за 2018 година, но и дека управата планира да собере додатни средства преку разни проекти и поддршка од бизнис секторот и од продажба на влезници за првенствените натпревари. Сепак тоа што е известно во Осогово е во делот на подготовките, па според шефот на стручниот штаб Крсте Крстев, зимава ќе се играат контролни натпревари со второлигашот Тиквеш од Кавадарци, потоа Скопска Македонија, Ѓорче Петров и третолигашот од Пехчево Китго. Деновиве се очекува да се договорат уште неколку дуели со противници главно од соседните градови.